Остануваат исти цените на нафтените деривати, Евросупер БСА 95, Евросупер БСА 98 и Еродизелот, соопшти регулаторната комисија за енергетика. Со тоа цените на Евросупер БСА 95 ќе изнесува 78 денари за литар, цената на Евросупер БСА 98 изнесува 79,5 денари по литар, додека малопродажната цена на Еродизелот изнесува 66 денари по литар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домакинство се намалува за 0,5 денари во однос на цената утврдена со одлуката од пред две недели и таа ќе изнесува 54,5 денари по литар. Малопродажната цена на мазотот се намалува за 0,118 денари по килограм во однос на последната цена и сега изнесува 40,077 денари по килограм. Цената на нафтата на светските берзи во изминатиот период се намалила, но не е доволно за тоа да се почувствува на цените на сите нафтени деривати во Македонија, одлучија регулаторите. Просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатиот 14-дневен период изнесуваше 105,940 долари по барел, која е за 1,28% пониска од просечната цена на суровата нафта, по која беа формирани тековните цени на нафтените деривати.